Околу 300 хектари со нискостеблеста шума со смрека, борова и дабова шума пеплоса пожарот кој вчера околу пладне избувна во околината на општина Зрновци. Речиси 12 часа на терен траела борбата на кочанските пожарникари и вработените во Шумското стопанство Осогово да ги стават пламените јазици под контрола и да се спречи негово проширување. Доцна синоќа успеале да го локализираат пожарот. Според првичните проценки, причината е голема материјална штета. Опасноста повторно да се разгори сѐ уште постои, состојбата на теренот будно се следи. Пожарот е веќе локализиран. На терен уште има луѓе кои го будно следат. Ако не беше локализиран и ставен под контрола, можеше да земе од поголеми размери, да оде во индустриска шума, неле, према Даб, Бука да зафане, дури, неле, веќе во погорните места од планината може да настани повеќе бела. Веќе одеме у непристапен терен и тогаш ќе беа потребни и да реагираме како Дирекција заштита и спасување со воздухопловите. Таков пожар на такво место непристапно во последно време се нема случено на територијата на регион Кочани. Надлежните се сомневаат дека пожарот е предизвикан од невниманието на човечкиот фактор. Во гасењето на пожарот во местноста Трнавца, меѓу населените места Видовиште и Теранци во општина Зрновци, учествувале и вработени во комуналното јавно претпријатие и жители од општина Зрновци.